Ова е типичен пример како не треба да изгледа една кутија со мамци за метод фидер риболов. Тотално спротивно од тоа што навистина му е потребно во секојдневниот риболов, па дури и за надпревари на еден метод фидер риболовец. Толкава количина на мамци разни, по димензија, боја, механика, арома која што е за мене тотално неважна, нема како вие да ги искористите сите и да ги пробате во одреден риболов. Ова ви личи окей? Мене не. Иако се мои. Сакам да ви кажам дека навистина ова нема потреба од вакво нешто. Да, јас ја разбирам потребата кога ќе се влезе у продавница, нели, за риболовна опрема. Прво што се оди кај мамците и се отвараат кутивчиња, нели, се мирисаат да се види што се, како се, па вакви немам, па може ќе ви се најдат. Јас едно ќе ви кажам, нема да ви се најдат и немојте да ги купувате. Најпопуларен мамец во метод фидер риболовот секога е така наречените вафтери, нели, мали бојли, критично балансирани, нели, кои што се нарекуваат вафтери и попапи, соодветствено. Значи имаме и вафтери, имаме и попапи. Која е разликата? Разликата е во тоа што вафтерот е критички балансиран и доколку се погоди правилната јадичка, нели, правилниот систем да се презентира, јадицата или лежи доле или половина или со својот дел од своето тело допира до дното, а вафтерот е над тоа. Попапите напротив имаат многу поголема пловност и мали, дури колку и ако се мали, дигаат многу повеќе од вафтерите и во случај ако ги користите со помали јадички, може да ви го дигнат апсолутно целокупниот предвес, односно не да стоат доле, него предвезот, колку што е доб предвезот, толку ќе биде и високо поставен вашиот мамец од дното. Се разбира, тоа може да се поправи, може да се фиксира со ставање на дополнителна тежина оловце или меко оловце, пати така наречено, на самиот предвес, иако јас ќе видам искрено дека тоа многу не го практикувам и не го сакам, не ми е мој омилен начин на презентација, од едноставна причина што според некои мои видувања јас не сакам на предвезот да има никакви апсолутно отежнувања, доколку и ги има, тие треба да бидат минимални зборам во однос на големината и тежината на мамецот. Ако многу ви дига самиот попап, имате помала јадица, несоодветен ви е системот, и ставите некои 4-5 па и 10 грама олово, верувајте дека тешко дека ќе се изналовите со таков систем. Денеска во ова море на понуди на најразлични мамци, јас мислам дека ги има и љадници. Само во Романија и Маđарска има повеќе од 100, сигурен сум. И кога ќе пуштите вие во продавница еден почетник во метод фидер риболов и тој треба да одбере мамци, ја искрено да ви кажам, не му завидувам. Да, јас ова не го купив наеднаш, собирано ми е, меѓутоа сакам да кажам дека имало и други кои што сум ги исфрлил, така да ова е не се што сум купил за метод фидер риболов, ова е само тоа што го носам со мене. Доле има уште толку, кои што воопшто не ги користам. Што е потребно да се знае при избор при самото купување на мамци за метод фидер риболов? Како прво и основно, треба да се знаете дека мамците што ги купувате е исклучително важно да бидат пресни. Сега, тука се поставува едно прашање, пошто многу луѓе ми го имаат поставено, од кај знаеш дали се пресни или не се пресни. Постои еден многу едноставен начин, ќе ви кажам, на проверка на тоа дали се самите вафтери или попапи пресни, односно свежо произведени, или се стоени во продавница со години. Земате кутијата, самата кутија, и ја затресувате. Има разлика во звукот? Овие тропаат како камчиња, така? Истата фирма се.
Од исто место се купени. Овие тропаат како камчиња, а овде погледнете. Што значи тоа? Овие се посуви, подолго се стоени во продавница, се исушени и затоа при самото кога ќе ги заклатите тропаат силно. А овие се пресни, сега произведени, се уште се влажни и не тропкаат. Единствениот и најдобар начин да проверите дали нешто е пресно или не е пресно. Еве ќе покажам и со други кои што погледнете го ова, овие се уште постари, погледнете. Ова камења. Камчиња, овие ми се купени пред 2 години, ова е камчиња направени. Сега кои купив беа пресни, меѓутоа кај мене се стоени 2 години и погледнете. И ова. Постои начин како да ги вратите да им ја подобрите положбата. Никогаш не можете да ги вратите во првобитна положба кој што се пресните вафтери, но како да ја подобрите ситуацијата. Многу едноставно, земате едно вакво шишенце, прскалка, нели, кој што се отвара, се полни со вода. Земате, прскате неколку пати, затварате, ги претресувате овака, чисто да се распореди, нели, влагата на секаде. Гледате дали е доволно, ако се многу тврди прскате уште еднаш, 2 пати, 3 пати максимум, уште еднаш ги расклатувате. Гледате, веќе помалку тропаат, ќе тропаат уште помалку кој ќе упијат влагата. И ги оставате на страна 2, 3, 4 дена да ја упијат комплетната влага. Од време на време, ако ви се при рака, најубаво да ги оставите негде при рака, од време на време, еднаш или 2 пати у денот, да земете вака да ги претресете, чисто за да не ви се залепат и да не паднете влагата доле, ќе се слее целата, да ги промешате малку и да ги оставите. И тоа е тоа. Второ што треба да знаете е што навистина реално ви треба. Верувате или не, дека иако ова го носам стално со мене, секогаш е во торбата што ја видовте, во кутијата што ја видовте на почеток за мамци, од сето ова користам скоро на секој риболов 4 или 5 кутивчиња различни. Тоа е се. Сето останато не ви треба. Апсолутно. И сега ќе ви кажам што ви треба за да не купувате без веза и да не трошите пари без веза. Прво и основно, кај мамците, за метод фидер риболов е механиката. Трите основни начини на презентација на мамци во метод фидер риболов, тоа се мамец кој што лежи на дното, мамец кој што е критично балансиран, односно мамецот е над самата јадичка, јадичката лежи на дното или е голем дел од своето тело допира на дното, и третиот е поп-ап, каде што е издигнат самиот мамец, дига и дел од предвезот, во зависност од тоа дали ќе ставиме отежнување на самиот предвез или не, дел од предвезот или целиот предвез. Значи, рековме, механиката е најважна. Второ, важна е бојата. Значи, бојата има важност, поготово кога ловите на поплитко. Значи, на длабочини до 3-4 метра и таму кај што е бистра водата, например, ако ловите навистина во бистри води, мавро, дебар, охрид и така натаму, кај што е бистро, провидно, длабоко се гледа, или на поплитко, бојата, верувате, има доста големо значење. Многу често се случува една боја зима, другата боја не ја зима. Значи, второ е бојата, трето е големината, значи, големината на самите вафтери. Значи, вафтери имате и попапи буквално разни. Јас овде имам од 5 мм, еве, ова се 3 до 5 мм, погледнете кокацки се, 3 до 5 мм, па до 10 пута 14 мм и се огромни, кој што можете да видите. Исто ги користам за метод фидер риболов, ги користам летно време кога ловам големи крапови и кога рибата е многу активна и нормално користам големи јадички. Од се што овдека гледате, во принцип ќе ви требаат неколку бои и неколку различни видови на мамци според својата механика.
Пред да почнам да ви кажам што навистина ќе ви треба, едно да запамтите за секогаш. Ова, гарлик, панч, банана, пич, пайнапл, не знам што, праски, јагоди, октоподи, лигни, стровбери, не знам ти што, заборавете на тоа, не ни мислете, апсолутно е небитно како тоа мириси. Сум го повторил тоа, неколку пати сум го кажал во моите видеа, ќе го повторам што, зар мислите вие дека ова е мириса, значи ова е нутрибутрична киселина, едно од најјаките. Вака кој ќе го мириснете, котичето мириса корне у мозок мала. Значи не можете сега вие да осетите. Меѓутоа, вие кој ќе земете едно вокацко, ова. И кој ќе го ставите во калапче, заедно со пелети и со храна, во која што многу често се додаваат ароми и бустери, колкава е аромата на ова спрема во споредба со останатото купче храна? Ова ќе се изгуби комплетно. Јас ќе ви кажам дека аромата, барем според моето долгогодишно искуство во риболов на краб, апсолутно нема никаков значај. Зборам аромата на мамец. Аромата на прихраната е сосема друга работа. Значи, вие прихрана фрлате многу, правите тепих доле, рибата ја сеќава и доаѓа. Меѓутоа, на еден единствен мамец, апсолутно нема никаква врска, нито неговата арома. Верувате дека тоа приказките што ги гледате, кои што ги прават производителите на мамци, као, нели, овој мамец вие ќе го фрлите и крапот ќе го сети на 5 метра, на 10, на 15 или не знам од другата страна на езерото ќе дојде да го лапне, тоа се приказки за мали деца, за нас, за рибарите, за да ги купуваме. Аромата на пелетите, на попаповите, верувајте, тоа е за нас, за рибарите. За ние да се фаќаме, да се ловиме, нас да не уловат и да ги купиме. Еве, ова мириса гарлик, ова гарлик, алмонд, многу убаво, ќе го купам. То нема врска. Од едноставна причина, кој прво треба да знаете. Лук, јагоди, банани, манго, лигни, краби, ананаси, цреши, вишни и така натаму не растат на дното на езерото. Крапот не знае што е тоа. Апсолутно. Верувајте дека вие доле кој ќе фрлите 5-6 корпи на пелети, во кој што сте ставиле бустер, нели, кој што смрди корне. И ова, еве, ова што е? Ова е сквид. И ова ќе падне доле, така? Вие ова мислите дека може да предизвика, може да продуцира арома и мирисни сигнали кои што ќе го привлечат крапот? Не. Да ви гарантирам. Тој доаѓа на купчето на храна што сте го фрлили и почиња да усисува едно по ред или како оди, го наоѓа вашиот вафтер меѓу нив и него го усисува. Тоа е сета филозофија. Аромите немаат апсолутно никаква врска. Верувајте, сум пробал, ловам на пример на портокалов вафтер и ми удира. Ова е чоколад. Така, зимам исто таков портокалов вафтер од, ова е папаја и манго. Ставам, удира, исто. Значи нема никаков проблем. Зимам портокалов вафтер, ова е, папаја и не знам ти сквид. Удира и на тоа. Значи нема никаков проблем. Апсолутно. Аромата е скоро небитна. И зимам, ставам, зелен. И престанува да удира. Значи бојата има врска, меѓутоа аромата нема никаква врска. Многу пати ми се случува тоа. Вака, при купување на мамци вас ви требаат неколку бои, што за мене лично ви треба жолта, ви треба розова, жолта, портокалова и црвена. Зборам за вафтери. Овие 4 бои, значи розе, жолта, портокалова и црвена, ви се сосема доволни за да ги покриете максимално сите ситуации. Треба да имате уште една резервна за секој случај. Зошто? Затоа што се случува
Поготово на езера каде што рибата е многу ловена и враќана и каде што има поготово поголеми риби, крапови, и ако сте се намерачиле на лов на покрупна риба, ќе ви треба да имате едни вафтери со неутрална, односно не без така речена кои што имаат боја на пелети. Тие ќе ви бидат потребни со сигурност. Зошто? Затоа што некогаш во такви ситуации, кога рибата е многу пребирлива и многу пажлива, се што се издвојува од дното по боја, поготово ако се гледа, нема да го земе. Затоа што за неа представува опасност и ќе објаснам зошто. Тогаш во таков случај, овакви вафтери, неколку пати, да ви кажам, сум се изведил страшно од ситуации со овакви вафтери, кои што се во боја на пелети, кога не сака на тие, удира само на овакви, затоа што тие не се разликуваат од бојата на сите други пелети што се на дното и он ги зима без да се плаши. Како е тоа можно, сега некој ќе рече, затоа што нели обично сите не учат дека вафтерите треба да бидат во јарки, приметливи бои за крапот да дојде да ги земе. Да, тоа е точно, неминовно, поготово таму каде што е прозирно и бојата се гледа, меѓутоа не секогаш. Исто така, неколку, не толку различни бои, верувајте ми, ќе ви требаат неколку кутивчиња со попапи, да речеме, со попап, како овие, јас имам црвени, портокалови и жолти, или уште подобро, ова ви е најдобра варијанта. Купете си едни вакви, Mixed Pop-ups, гледате, има различни димензии, различни големини и различни бои, немаат арома никаква, не е ни битно, а како што кажав, аромата воопшто не е битна. Ако сакате, ако веќе толку мислите дека аромата, не сте убедени дека аромата нема значај, можете додатно да си ги ароматизирате, меѓутоа ова е многу корисно затоа што едно вакво ве спасува со сите врсти попапи. Тука има мали, 8 мм, 10, 6, 12 и така натаму, бирате како сакате, ставате и тоа е одлично решение. Значи, ова вака и уште да речеме не повеќе од едно или две кутивчиња со мамци кои што се обични пелети, лежат на дно, значи не пливаат. И уште да кажеме, ако одите и ако во вашето окружување како кај нас што има езеро со големи крапови, ќе ви требаат, да речеме, максимум уште 4 кутивчиња со поголеми вафтери. Тоа е тоа. Сега, погледнете ја разликата, не знам дали погледнете ја разликата помеѓу ова, значи само ова ви е апсолутно доволно да ги покриете максимално сите ситуации во кои што можете да се најдете еден метод фидер риболовец. И како во слободен риболов и во надпревари, верувајте. Нема потреба ништо повеќе од ова. Ако ги гледате сега во живо, пушта на Facebook луѓе од Србија што се случува и како се случува на светското првенство во метод фидер риболов, при проверка на количините на храна можевте да видите дека ниеден надпреварач нема повеќе од 4-5 кутивчиња со себе си на различни мамци. Нема потреба фрлате пари, тоа се 2, 4, 5, 9 и 3, 12 кутивчиња. Наспрема овие 50 што ги има овдека сите заедно. Нема потреба фрлате нити пари, нити да влечете непотребен терет со вас. Ако не ви удира на ниедно од овие, верувајте дека не е домамецот. Или сте го сгрешили местото, или микролокацијата ви е сгрешена, или сте направиле грешка при прихрана, или нешто друго не ви чини. Или рибата воопшто не е активна. Ако немате удар на било кој од овие овде мамци, верувајте дека не е домамецот. Како што можете да видите, овде имаме неколку различни ситуации, нели? Во зависност од тоа какви мамци користиме, споруваме за механиката. Значи, првото ова е поп-ап, со тоа што е ограничено неговото, не го подига целиот предврст, него сме го ограничили со ставање на едно малечко, минимално оловце, за да не дига повеќе. Ова е вафтер, положба во која што само вафтерот е подигнат, јадицата не лежи целокупно целата на дно, меѓутоа благо се врвоти со
а долниот дел го допира дното, што е исто така одлична презентација. Ова е третиот вид на презентирање, каде што вафтерот е горе, јадицата само со допира само со врвот на јадица, твоето врвче допира доле на дното, а вафтерот и иглата се дигнати горе и можам да ви кажам дека ова е една од најдобрите презентации кои што јас најчесто ја практикувам и ја користам. Ловам и вака, меѓутоа ова е едно од најчестите механики која што мене ми работела. Четвртата механика, односно четвртиот начин е нормално на дно, пелетче, не обично ловење на дно. И ова е бојла, значи не е вафтер, меѓутоа бојла која што е пливачка, балансирана и исто така може на неа да се лови наместо вафтер. Тоа е 10 мало бојлче, кај што можете да видите и одлично си ја брка работата. Јадицата лежи доле на дното, а бојлата си плива горе. Попап кога користам, јас не ставам оловце. Сега некој ќе се праша, ќе ти го дигне целиот предвес. Не, нема да ми го дигне целиот предвес, едноставно зимам ножичка и го делкам попапот, се додека не добијам ситуација каде што иглата со долниот дел, односно само со ушкава ми допира доле на дното а другото е целото горе, плива. Значи, зимам и го кратам попапот или ставам потешка јадица, без разлика балансирам. Како е дојдено до сите овие ситуации? Тоа е многу битно прашање. Чи не значи дека ако купите овакви вафтери сега и јас ако ви кажам 10 јадичка и ако ставите 10 јадичка и ваков вафтер, дека ќе го добиете оваа презентација. Вие можете да добиете ова, а може да го добиете дури и ова. Тоа зависи прво колку се вафтерите стоени во продавница, колку се пресни или стоени, колкава јадица користите, колку е тешка таа јадица. Секогаш, ама буквално секогаш треба, веруете, секогаш треба да пробате. Сами треба да пробате. Затоа и не знам колку сте приметиле по моите видеа, јас секогаш лево на тацната од мене имам една пластичен сад со вода и обавезно пробам. Верувајте, пак ќе повторам, дури и да се од ист производител, еве, да речеме, еве, Mainline, тие и тие, дури се ист производител. Исто се купени, тропаат посилно. Значи, овие се попресни, овие се посуви. Така. И сега јас ако ставам од овие, од пресниве, на 10 јадица да речем, тоа ќе ми дига вака. А ако ставам од сувиве, може и цела да ја дигне горе. Значи, не е исто, треба да пробате. Попап користам највеќе кога сакам да ловам со поголема јадица, а со помалмамец. Тоа е во случаите кога рибата не е многу активна и не зима баш, зима доста предпазливо, меѓутоа рибите се големи, нели, да речеме. Често пати се случува просек крап над 10 кила, не сака не јаде, а зима мамци, да речеме, не зима големи мамци, зима мамци не поголеми од 8 мм, да речеме. И во таков случај јас преминувам најчесто и користам попап. Зимам, нели, голема нормално соодветна јадица, осмица, седмица, зависи колкави риби и што мислам да ловам. Ставам попапот и просто сецкам. Еве сега ќе пробам и да прикажам со попапиве. Значи зимам поголема јадичка, еве можете да видите, ова е некоја си осмица, некај седмица. Сега точно зависи, знаете, сите јадици се различни, нели, нормално, меѓутоа ова е некоја си, не е ни осмица, не е ни седмица, така, за малце покрупни риби, нели, и зимам попапот и едноставно пробам. Зимам ножички, земаме ножички, ево ги ножичките. Ножички, пошто во две сигурно ќе треба да се крати, пошто ова се попапи и дигаат многу и пробаме. Како што можете да видите, воопшто не тоне, не треба ни да го спуштам, затоа што не тоне, него стои на самата површина. Што не тоне и почнувам со сецкање. Како го сецкам? Го сецкам од страни. Значи, го сецкам прво странично,
Можете и со скалпер, ако сакате поточно, попрецизно, помалку да уништувате бойлчето, да го уништувате, самата бојла помалку да уништувате, можете да сецкате со скалпер, кој што е многу попрецизно, меѓутоа е многу поспоро. И сецкавме малку околу и пробам сега да видам каква е ситуацијата. Кој што можете да видите, тоа веќе тоне Од прва погодивме идеално. Овака, јас ловам на попап. Јас попап употребувам само во вакви ситуации. Погледнете, колку е мал, значи самиот мамец, колку е мал, на колку поголема јадица, јадицата оваа и оваа се исти јадици, ја гледате попапите се исти, ама овде морав да ставам олово, овде не ставам. Јас не ставам олово, и самите можете да видите. Пробувам да го трнам настрана од другите да се може да се гледа. Ете така. Совршена, како стои совршена презентација со попап. Јас на попап ловам само така и никако поинаку. Доколку користите такви оловца, зборувам отежнување доле, ве мрзи да сецкате или да гледајте да избалансирате, да ставите на пример потешка јадица или поголема. Оловцето кој што ќе оставите, тежината на самото олово да биде минимална, значи што е можно поситна. Сум пробал да ловам на попап каде што без оловце, каде што ја дига целата јадичка, односно каде што го дига целиот предвес 10 или 8 сантима да речеме. Меѓутоа, тоа ми се покажало ефикасно само во одредени специфични ситуации, не секогаш, поготово ми се покажало ефикасно кога ловам риби кои што се скоро пуштени од рибник. Ќе објаснам и зошто. Во 99% од рибниците се во кафези или со мрежи, знаете и сами, дно во рибникот нема. Да, има рибници од типот како ечка и други копани во земја и таму кога се фрла храната, рибата јаде и од земја и таму крапот е научен и нема никаков проблем. Меѓутоа, кога некоја вода е пресно сега порибена, со риби како риби од рибникот Тиквешко или некои други видови на езера, каде што се кафезен тип на рибници, тие риби не знаат да јадат од земја. Мислам, тоа ви е јасно, сигурно, од една едноставна причина, што нив секогаш им се фрла храна од згора и таа храна тоне надоле. Ако тие не ја изедат, додека таа не пропадне доле под кафезот и низ решетките пропадне надоле, таа храна отиде. Значи, они никогаш во својот живот, додека се на товење, не можат да јадат храна од дно. Тие јадат храна во лет, горе, на пливање. И кога има такви крапови, односно со такви крапови е порибено, кога вие ќе наприхраните, тие ќе симнат доле, гладни се, треба да јадат. Меѓутоа, не зимаат од земја, верувате или не, на почеток, додека се научат, зашто не знаат да се хранат од земја. Попрво го зима тоа што плива горе во воздухот, така е научен. Значи 10 па и 15 сантима попап со предвес дигнато може да ви донесе супер резултат. Некогаш знае од необјасневи причини, поготово кога не работи рибата и кога треба да уловите риба, две или на надпревари или на риболов за да не си одите дома да речеме празни, знае така надигнато на попап да добиете некоја риба на скроз дигнат цел предвес, меѓутоа јас, можеби другите луѓе имаат поразлично искуство, јас морам да ви кажам дека не сум се изналовил на тој начин, па инаку господинов овде што спие вака се вика Гарфилд, не знам, може сте го виделе некојаш објавувам кај мене на мојот Facebook профил некои стори со него. Ова е уличен мачор кој што е тука веќе 2 години. Че не живее кај мене, но доаѓа кај мене, јаде, спие и јас кога ќе си одам, си оди. Послушен е многу, кој ќе му речам ајде да си одиме, веднаш станува и си оди. Инаку се осеќа како дома кој што можете да видите. Ете таму му е тоа храна, мана и негови салтанати. Многу е мирен. Значи, многу е мирен, многу е срцка. И за да не се прашате кој е, ова е Гарфилд. Тоа е тоа. Он случајно е тука, од Мара. Што друго е важно и што друго треба да се каже за мамците за метод фидер риболов. Се разбира, вие можете да користите и друг вид на мамци, како што се пченка, живи пченки, нели, црви, сега
по најновој сервис дозволена метод, што мене тоа воопшто не ми се свиѓа, да бидам искрен, тоа веќе повеќе ми личи на ловење на пливка отколку на метод фидер риболов, но не се, тоа е друга тема за дискусија. Што друго треба да знаете? Треба да знаете основни правила, како што се со колку поголеми ви се јадичките, толку поголемо треба да ви биде и вафтерот, односно поп-апот. Колку помали јадички користите, толку помали треба да бидат и вафтерите и поп-апите. Значи треба да земете и да ги сложите една со друга. Не можете, вие, еве, например, ова е 10К корда микс. И не можете на неа вие да ставите сега, нелогично, нели, волкав вафтер. Ова е вафтер 10 пута 14. И као ќе ловам големи риби и ќе ставам голем вафтер 10 пута 14 и гледате што ќе се случи сега. Погледа, видевте? Да се види убаво што ќе се случи. И ако не проверите, ако фрлате, ова доле ќе стои овака. Значи ќе го дига целиот предвес и ќе ви плива горе. Вафтерот, големината на вафтерот треба да одговара на големината на јадицата. Или пак на оваа, да речеме, корда микса 10К, да земам сега и, не знам, да ставам вафтерче од, вие се 6 и 8 мм. Да земам да ставам вафтерче од 6 мм. Еве, ловам мали риби, караши и така натаму и викам сега ќе ставам вафтерче од 6 мм, нели, затоа што се мали рибчињата и подобро ќе ми јаде. Одговара ова, на што ви личи ова? Ова ви личи на нешто? Прво тоа не личи, погледнете. Камен, тоне доле и ништо не се случува. Апсолутно така. Значи, треба да се одбере соодветниот вафтер, соодветната големина. Значи, не може според јадичките. Јадичките, големината на јадичката прво се одбира спрема тоа дали рибата што ловите е голема или мала, се разбира, дали колкави примероци на риби ловите и второ колку е активна рибата. Колку е поактивна рибата, толку можете да користите поголеми мамци ако рибата е поголема, нели, нормално. Колку е понеактивна, бара помали јадички, помали мамци, помали вафтери. Еве, ако земеме на пример, еве, 8-чка вафтерче да ставиме на оваа јадичка, еве, знаете, горе-доле и по самиот изглед ви изгледа дека е окей, така, и кој ќе ја пуштиме и самите можете да видите дека одлично си ја врши работата. Стои феноменално, така како што треба да стои, плива. Нема многу филозофија, само треба малку да бидете пажливи и да внимавате при изборот на големината на јадиците и соодветно со големината на вафтерот. Као што реков, кој начин од овие ќе го изберете за риболов зависи од конкретната ситуација. Многу често се случува да рибата не сака да зима на избалансирани мамци, туку сака да зима на поп-ап во случајов како што е направено овдека ова последно. Значи, сака да зима точно вака. Има ситуации кога сака да зима од дно, скроз доле. Тоа е поготово кога има половите поголеми, поискусни риби и едноставно да го објаснам моментот кога крапот не сака да зима одредени мамци по боја, затоа што го обеќав тоа, и по боја и по зависност од тоа во која позиција се наоѓаат. Кога ги спомнав овие пелети, нели, овие што беа во боја на неутрална боја, односно боја на пелети, реков треба да имате по едно вакво, од едноставна причина што некогаш се случува обоените не сака да ги земе. Кога се случува и зошто се случува тоа? Крапот како риба нема доволно развиен мозок за да размислува. Тоа е животно. Меѓутоа, постои нешто што кај животните, кај сите животни, и кај ова животно што лежи овде до мене, исто како и кај човекот, исто и кај рибите, нешто што се нарекува условен рефлекс. Како се ствара тој условен рефлекс? Тој условен рефлекс се ствара со повторување на една иста дејност, која што
во најголем број на случаи предизвикува кај рибата непријатност или опасност или болка. Значи, што се случува? Кога тоа се работи, значи исклучиво зборам за води кај што важи фати пушти правилото, кај што рибите се враќаат назад. Таму кај што рибите се зимаат, рибата нема време да створи условен рефлекс, затоа што едноставно таа е фатена и однесена дома, испржена, испечена и зошто некогаш не сака да удира на обоени мамци, јарки бои и така натаму. Од едноставна причина што повеќето риболовци кога доаѓаат и ловат на јарки бои, ловат на ропинк, ловат на портокалово, ловат на жолто, ловат на црвено и така натаму, ќе се сложите сигурно и кај во вашиот арсенал, тие се бои кои што преовладуваат, кои што можете да видите овде преовладуваат тие бои. Портокалово, црвено, жолто, розово, во најголем број случаи. И што е тоа условен рефлекс? Едноставно, природата, односно самиот инстинкт го учи крапот дека кога повеќе пати ќе земе едно вакво портокалово, да речеме, вафтерче и ќе се боцне, тоа му предизвикува болка. Условниот рефлекс што му кажа? Условниот рефлекс му вика, ако го земеш ова, ќе те боли. Мислам, сега ја буквално не е тоа така, меѓутоа е така ве упрема. И тој не сака да го земе. Гладене го предизвикува, сака да го лапне, меѓутоа условниот рефлекс му вели ќе те боли, немој. И тој ги зима, доле ги зима само пелетите. Значи, некогаш, не секогаш, во најголемиот број случаи, визуелниот контакт што го воспоставува рибата со вашиот мамец, доколку се гледа, нели, доколку е поголем, е решавачки во тоа дали ќе тргне на кај самото купче храна и дали ќе го земе или дали ќе го земе вашиот мамец, но меѓутоа, како што реков, постојат ситуации, поготово каде што рибата е многу ловена, каде што се работи за крупни искусни примероци на крап, многу често знае да овие вака шарени и јарки бои да не сака да ги прима како мамец, него мора да преминете кон нешто по-неутрално. Црно, да речеме, или кафено, како што се овие, нели. Значи, да заклучиме. Како што реков, ова овде е повеќе од доволно за да ги покриете сите ситуации. Ова навакај, ова све, заборавете го. Ова апсолутно е непотребно. Ова е све што ви треба. За која марка, за која фирма ќе се определите, тоа е искрено ваш избор, тука нема да ви наметнувам никакво мислење. Комбинацијата од 4 различни дречливи нијанси на бои како розова, портокалова, жолта, црвена, нели, една неутрална во боја на пелети, поп-апови во различни бои и димензии и едно до две кутивчиња на пелети и тонечки, нормални пелетно, вие сосема доволно да ги покриете сите ситуации. Се разбере сега, ако ловите на метод фидер деверик и караш, ќе ви треба, например, да речеме, не оволку крупни мамци, да речеме, или ако не ловите многу крупни, овие ќе ги трнете, па ќе си купите вакви поситни, нели, нормално, па овие ќе ги ставите во арсеналот. Меѓутоа, повеќе од 10 кутивчиња, 10 на 12 кутивчиња со попапи, вафтери, тонечки, боилчиња или вафтерчиња, пелетчиња, апсолутно нема потреба да имате и нема потреба да трошите пари за такво нешто. Се надевам ви помогнав малце колку толку да се запознаете со мамци за метод фидер риболов и да не фрлате излишно пари, нели? Не морате да ги повторувате истите грешки кои што јас сум ги повторувал. Бистро на сите, се надевам се гледаме скоро на вода во некое наредно видео.